Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Честит и вечен да ни е Велигден! Ако Христос не воскреснеше, залудна ќе беше нашата проповед и празна ќе беше нашата вера. Но Христос воскресна и со смрт смртта ја победи. Овие зборови на апостолот Павле и 2000 години подоцна се суштината на денешниот празник, кој се славеше синоќа и утрово. Велигден е празник над празниците, смисла и суштина на христијанската вера. Воскресението Христово е победа над темнината и нова светлина на радоста. Затоа, според преданијата, тој е и најрадосниот празник. Неговото чествување почна пред полноќ, кога со запалени свеќи верниците и свештениците по троен опход го прославуваат Христовото воскресение. Централната литургија во Скопје беше во соборниот храм Свети Климент Охридски, предводена од архиепископот Охридски македонски, господин Стефан. Кога искрено простуваме, вкусуваме од радоста на Воскресението. Кога безусловно љубиме, вкусуваме од радоста на Воскресението. Кога се оттргнуваме од гревот и се враќаме кон Бога, вкусуваме пак од радоста на Воскресението. Затоа, знаејќи дека воскреснатиот Христос веќе ни дарува живот, да си помагаме едни со други, да си простиме се заради Воскресението и да ја отвориме нашата душа за радоста што ни ја дарува Господ. И утринава соборниот храм беше преполн со верници кои присуствуваа на велигденската литургија и се причестија. Запалија свеќи, се помолија за здравје, а празникот во многу македонски домови ќе се одбележи со свечен ручек, кршење со велигденски јајца и желби за благосостојба. На сите православни христијани порачувам да се сакаме и помагаме безусловно, и во добро и во лошо, затоа што тоа е патот до трајната среќа. Убаво, мир, здравје за сите, љубов, се најубаво. Постевме, се причестивме и сега сме среќни. Моите желби нарочито немам, јас веќе во години сум, меѓутоа да се види Македонија во Европска Унија. Само здравје, среќа, живот на сите. Се знае, Велигден, голем ден. Велигден. Ето е, Христос воскресна, на вистина воскресна. Со пораки за љубов, мир и надеж, верниците го прославуваат Велигден, празникот што потсетува на силата на верата и новиот почеток. Тамара Дичевска, Сител телевизија.